28 ново заболени лица со коронавирус за 4 дена. Забележително се намалува бројот на нови случаи со ковид-19 во Гевгелија. Главниот епидемиолог на Центарот за јавно здравје, доктор Сашко Лумчев, смета дека ова се должи на почитувањето на мерките. Според него, гевгеличани сфатиле дека нема шега со вирусот. Самите граѓани си сериозно ја сфатија опасноста од постоењето на вирусот и од последиците од самата болест, така да се надевам дека ќе продолжат, бидејќи ова секако е резултат на придржување на препорачаните мерки од страна на Комисијата за заразни болести и Министерството за здравство. Се надевам дека исто така ќе продолжат да се придржуваат на овие мерки и дека ќе успееме некако да ја одржиме оваа стабилна епидемиолошка ситуација која може многу лесно и едноставно да се контролира во моментов. Расте бројот и на оздравени лица, поради што лекарите сметаат дека состојбата е под контрола. Велат дека посветеноста на медицинскиот тим дава резултати. Се должи на ангажманот, значи, на здравствениот систем, особено тука на здравствените работници и соработници и на другиот персонал во Општа болница Гевгелија и на Центарот за јавно здравје од Велес, подрачна единица Гевгелија, на нивниот 24-часовен ангажман, кој несебично се вложуваат во негата и грижата и мониторингот врз самите пациенти. Гевгелија во моментов има 220 активни случаи на ковид-19.